Навистина се роди. Навистина се роди. Навистина се роди. Амин. Христос се роди, на вистина се роди. Овие зборови утрово одекнаа во храмовите ширум Македонија. Православните христијански верници го слават Христовото рождество, Божик. Традиционално граѓаните доаѓаат на Божикна литургија, пошто се собираат дома кај пастарите на Божикен ручек. По 40-дневен пост, денеска се седнува на мрсна трпеза. Секако дека ќе дојдат, тоа е традиција. И јас сум водела, и тие ќе дојдат сега кај мајка. Така, што посакувате за вас и вашите наблиски, Божик е веден од големите христијански празници? Посакувам многу здравје, многу љубов, многу слога во семејството и напредок на сите, на целата наша држава и на сите што живеат во неа. Да имаме здравје, среќа, радост и се да биде како на што сите. На сите, да. Ете така, на сите. Ќе помина сигурно, да. Имаме, да, да, се како. Имаме спремено сигурно и младите ќе дојдат прво за наша чест. Ќе дојдат? Па да, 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 спремено. Главното чествување се одржа во соборниот храм од каде Македонската православна црква Охридска архиепископија порача да царуваат мирот, радоста и љубовта. Од МПЦ велат по 55 години беше возобновена автокефалноста на нашата црква и Господ ја исправи 2,5-вековната неправда со што станавме повторно дел од канонското единство. Нашата Македонска православна црква Охридска архиепископија ги чувала памети сите стремежи и попнежи на нашиот напатен македонски народ. Впрочем, до неодамна нашата црква беше ставана во постет со разни искушенија и неосновани викирања. Но Бог не дозволива Павлова и Свети Климентова црква да биде бескрајно понишувана и искупувана. Да ја сакаме татковината и она што е македонско, повикува поглаварот господин господин Стефан. Со доволни грижа и посветеност да ги сакаме и да ги почитуваме татковината, историјата, културата, јазикот и сета смештени национално оставнина од нашите предци. А во овие времења и времења, во кои што владеат многу искушенија и предизвици, да се покажеме достоти следбеници на Христа новородениот, како миролюбци, миротворци, како трудолюбци и човеколюбци. Божик е празник на најголемата радост. Се посетуваат храмовите со молба кон Бога за здравје и берикет.